27-годишна Кочанка веќе четири дена ја нема дома. Таа од дома излегла на Свети Никола, но каде заминала не знае никој. Откако сопругот и семејството не успеале да ја најдат сами, случајот го пријавиле во полиција. Оттаму информираат дека се преземаат мерки за нејзино пронаоѓање. 37-годишниот Б.С. од Делчево, кој пред два дена со нож им се закануваше на тестот и дедото дека ќе ги убие пред очите на сопругата и малолетната ќерка, од денес е со кривична пријава од полицијата. Освен за заканите, тој ќе одговара и за семејно насилство, зашто ден претходно крвнички ја претепал сопругата. Во двата случаја, Б.С. бил камен пијан, а кога се заканувал со нож, кај него се измерени 3,96 промили алкохол во крвта. Сепак, алкохолот не го оправдува насилството, па Б.С., освен кривична од полицијата, можно е да се соочи и со приватна тужба и барање за развод.